Денеска во просториите на нашето училиште се изврши примопредавање. Имено се работи за донација од Alliance One Македонија Кавадарци, која што донираше 16 десктоп компјутери, шест лаптоп компјутери и 12 принтери. Ако го земеме во предвид тоа дека според наставниот план од Бирото за развој на образованието, во четврто и пето одделение учениците го учат задолжително предметот работа со компјутери, учениците од шесто и седмо одделение задолжително го учат предметот информатика, од особено голема важност е оваа донација за нас, за воспитно-образовниот процес и за наставата. При тоа тука ќе го спомнам и тоа дека наставниците во нашето училиште и од одделенска и од предметна настава задолжително треба да користат ИКТ во наставата. И затоа оваа донација секако ќе помогне во усовршување од аспект на информатичката технологија. Ова не е прва донација. Во 2018 година Alliance One Македонија ни донираше на училиштето целосно опремена училница со интерактивна табла, која што се надеваме дека и во иднина ќе се користи, како и досега. Затоа сега ја користам јавно приликава да се заблагодарам на раководниот тим на Alliance и се надевам на меѓусебна понатамошна соработка. Секоја компанија, независно од големината, согласно на буџетот со кој располага, сметам дека има можност да даде свој придонес за подобрување на квалитетот на живеењето на заедницата во која што постои и делува. Било тоа да е донација од ваков вид или поинаков вид, или пак со учество во најразновидни проекти од општо корисна важност за заедницата. Alliance One Македонија, како дел од Пиксус групацијата, од моментот на своето доаѓање уште пред 20-тина години во Македонија, па до сега има реализирано бројни вакви проекти и тие проекти се реализирани не само во Кавадарци, туку и пошироко низ повеќе градови во државата. Ние длабоко веруваме дека социјалната одговорност е вистинскиот начин за трансформација на его фирмите во еколошки фирми, еколошки освестени фирми. И овде кога велам еколошки освестени фирми, имам предвид многу пошироко значење на зборот екологија, не во смисла само на животната средина, туку еколошки освестени во смисла на делување на фирмата за сопствено добро, а во исто време без конфликт за доброто на околината во која што функционира. Би сакал да кажам дека сум многу радосен што оваа донација на компјутерска опрема ја реализираме токму во овој месец, во месецот на патронниот празник на училиштето, и верувам дека со оваа донација даваме мал скромен придонес во подобрување на квалитетот на наставата во училиштето Тоде Хаџитефов. Исто така би сакал и да изразам благодарност до директорот на училиштето Марија Трајкова, која ни овозможи да го реализираме овој проект токму денес и токму тука.